Вообичаено, нашата екипа, кога станува збор за петок, сме на градскиот пазар. Пазарен ден за Штип е секогаш петок, а ова во раката што го држам е тиквичка. Значи, да ги разликуваме работите од тиква и тиквичка. Нешто повеќе за тиквичките ќе ни каже нашиот редовен соговорник, господинот Раде Ангелов. Господин Ангелов, дали е тешко да се одгледуваат тиквички? Не. Тиквата, прво да кажеме добро утро и добар ден на сите купувачи и среќен ден. Тиквичката е една од полезните култури што се произведуваат и што се одгледуваат. Да, дали бараат посебни услови, почва, вода? Тиквата нема прскање, ни еднашка не, значи чисто еколошка е тиквата. Тоа го прави целото за еден месец. Значи, од кога се посаде, додека почне бербата, еден месец е. Кога се сади? Саде секој месец. Што значи, почнуваме од март, завршуваме у септември и октомври. Значи, овие другите зимски месеци се стагнира? Стагнира. Значи, може и зимно да има, али таа ти е исклучиво од оранжерија. Да, колку е цената сега на тиквички? Имаме две за 50 и 20 денари, помалата е 20 денари, поголемата е две за 50. Се продаваат по парче? Да, на парче. Добро. Како да познаеме дека оваа тиквичка е убава, односно е квалитетна и е сочна? Прво, гледа, тиквата е исклучиво. Ако е квалитетна, значи треба дебелината на тиквата да биде комај иста. Ако има тука топка на тиквата, тоа значи има семе унатре. А додека оваа не биде еднаква тиква, значи нема семе унатре, млада тиква. Значи, тоа ти кажува. Топката ти кажува назад дека не е, повеќе семе има у неа. Да, и на крајот само каков е интересот и бараат ли муштериите совети? Бараат, бараат. Интересот е прилично добар и благодарен сум на купувачите. Ова се цените на одделни производи кои се продаваа денеска на Штипскиот градски пазар. Лубеница 20 денари за килограм, тиквички 20 денари за парче, домат 30 до 70 денари за килограм, диња 60, краставици 30, пипер 40 до 80 денари за килограм, праски 80, јаболка од 100 до 130 денари за килограм, кајсии 100 и круши од 100 до 160 денари за килограм.